За ризикот од пожар во ковид болница каде има огромни количества кислород предупредила Европската комисија во мај 2021 година и донела серија на препораки кои земите треба да ги преземат со цел превенција од пожари. Според комисијата, од почетокот на пандемијата до денес се регистрирани 36 пожари во ковид центри ширум Европа, во кои се повредени или загинати над 200 луѓе. Комисијата констатирала дека секаде каде што интензивно се користи кислород, постои зголемен ризик од пожари и токму поради ова донеле серија на препораки за превенција. За споредба, се до 2020 година, пред почетокот на пандемијата, пожари во болници во Европа се случувале во просек еднаш годишно. Според документот на Европската комисија и Заедничкиот истражувачки центар, препораките треба да вклучуваат три клучни елементи. Препораките за употреба на кислородот во третман на пациенти заразени од COVID-19 треба да содржат специфични превентивни мерки кои можат да го намалат ризикот од збогатување на просториите со кислород, како резултат на третманот на пациентите. Со други зборови, да се има протокол кој ќе спречи протекување на кислород во самите простории каде што се пациентите. Сите болници треба да имаат стратегија за спречување со ризици за опасностите кои што ги носи управувањето со кислород, се вели во документот. Стратегијата треба да биде предводена од менеджментот на болниците, вели Европската комисија, а да ги вклучува сите останати. Како дел од овие политики, сите болници треба да го следат бројот на пациенти кои што се на кислородна подршка и кога тој број ќе се зголеми, треба да се примени соодветна политика за менеджмент на ризици од пожар, се вели во документот на Европската комисија. Во препораките, меѓу другото, стои дека сите болници треба да ги користат како пример стратегиите кои што се развиени за безбедност од пожари при управување со хемиски реакции или запалливи материи. Тие стратегии треба да послужат како пример. Процедурите кои што ќе се носат од страна на менеджментот треба да ги вклучуваат сите во болницата, како и одделите за интензивна нега во случај на пожари. Целосниот документ е обемен, стои на веб страницата на комисијата и се надополнува постојано со нови препораки или заклучоци. Нема информации дали ковид центрите во Северна Македонија имале вакви или слични протоколи за превенција од пожари. Во врска со случајот во Тетово, надлежните се уште ги утврдуваат причините за стравотниот пожар. Траор во Северна Македонија, пожар во Тетово на 8 септември. Шумите во Источна Македонија гореа во илинденските денови. Дали ова проклетство е казна и за неодговорноста, клиентелизмот и отсутството на правила? За ризикот од пожар во ковид болница каде има огромни количества кислород предупредила Европската комисија во мај 2021 година. Затворена Европска унија, отворен Балкан. Колку сојузот Рама, Вучич и Заев е одмазништо кон Брисел и Софија. Тоа е добра идеја, но тоа е обновување на еден поголем пазар, бидејќи маливе економии немаат перспектива. Јанша и Словенија како председавачка на Европска унија во овие 6 месеци таква моќ да може, значи, да влијае на тоа да Бугарска да ја скине блокадата, тоа нема да се случи сигурно. Македонска дипломатија 3 децении од екви дистанца до големи билатерални компромиси. Можевме ли похрабро и порано да ги решиме отворените прашања? Национализмот корумпира. Септември е месецот кога стартуваше учебната година. Оваа пандемија ни наметна нова динамика на развој во образование. Во тренинг мој соговорник е поранешниот поточно првиот министер за надворешни работи и поранешен амбасадор во Соединените Американски држави, професорот Денко Малевски. Добре дојдовте во тренинг. Најпрво, пред да се осврнеме на
трите децении македонска самостојност за нешто што е актуелно, а тоа е дека за прв пат, после подолг период, во регионот доаѓа германската канцеларка Ангела Меркел, која очигледно ќе биде во проштална посета. На нејзина иницијатива се промовираше Берлинскиот процес, но како се уште дека да тој проект за брза интеграција на Западен Балкан тапка во место. Во меѓувреме се појави идејата за отворен Балкан, иницииран од Албанија, Србија и Северна Македонија. Дали ова знак дека лидерите во регионот сваќаат дека Европската Унија се уште од денешна временска рамка е далеко? Секако и принудени се, како мали земји, да се интегрираме во една поголема економска целина, од која што сите имаме корист. Меѓутоа, Горазд, кога велиш ова нова идеја, просто ме боли глава кога ќе помислам дека пред 30 години на конференцијата за Југославија еден француски представник во Комисијата за економија ги молеше министрите за надворешни работи на бившите југословенски републики: аман правете што правете, не растурајте пазар од 20 милиони. Знаете ли во каква беда ќе влезете? Тоа таа економската димензија, политичката димензија беше асоцијација на суверени држави, кои што ќе сочуваат економската целина, културната соработка, безбедносната соработка. Но тој човек, кој беше очигледно економист, укажуваше на големите проблеми со фрагментација на Балканот преку разбивање на југословенскиот пазар и маките со кои што ќе се соочат народите во така малечки држави во една Европа која се интегрира за да може да парира на моќта на Кина, на Соединетите Американски држави, на Русија и така натаму. Значи, ова е еден бумеранг кој врти и сега, после 30 години, не удри по глава. Како и за многу други работи за кои што еуфорично понесени од националната идеја, сите југословенски републики престанаа да мислат на иднината на своите народи. И да, тоа е добра идеја, но тоа е обновување на еден поголем пазар, бидејќи маливе економии немаат перспектива. Професор Малевски, колку Република Северна Македонија долго уште може да чека пред вратите на Европската Унија? Дали може би дел од отворените прашања, пред се македонско-грчкиот спор, прашањето со Бугарија, која сега станува главен камен на сопнување, требаше или можеше да ги затвориме многу порано? Или тактизирајќи и собирајќи поени на внатрешен план, ги одоговлекувавме проблемите? Ако погледнеш, оно што забележуваме сите во македонската политика е дека изјавата дека ние сме биле на правиот пат од самиот почеток. И вистина, уште 91 година, ние ги деклариравме нашите две стратешки цели, членство во НАТО и членство во Европската Унија, и се поставивме на правиот пат. Тоа е точно. Меѓутоа, мораш да се движиш по тој пат. Не можеш да стоиш. Ке доживееш хаварија, камиони, некои ќе те изгазат позади тебе, или ќе бидеш исфрлен од патот. Ете, тоа ние направивме минативе 30 години. Како можете вие сега да кажете дека сме направиле се, кога проблемот за името го решаваме 25 години подоцна? Па тоа се акумулирале и нови проблеми. Обштеството не било во состојба да се движи напред кон Европската Унија и да се европеизира. Одеднаш се чудиме од каде толкава корупција. Па тоа е тоа. Затворени сами во себе, ќе се изедеме самите себе си, без да ги внесеме правилата на поведение
од Европската Унија. Професор Малевски, на прославата на 8 септември, председателот Пендаровски, како повторно да ја реобнови идејата на еквидистанца, политиката која беше актуелна во времето на председателот Глигоров. Дали може би требавме да имаме многу поотворена и поблиска и поинтензивна добрососедска политика? Ние мораме да направиме пријатели со сите наши соседи. Тоа мора да е целта на нашата, на нашата надворешна политика. И она што не смееше никогаш да го заборавиме, а го заборававме, тоа е дека сме ние новодојденци на меѓународната сцена. Дека позициите се зафатени и дека главното прилагодување доаѓа од наша страна, а не ние со некаква си идеализација на меѓународното општество во кое што според мислења на мнозинството владее правото, правдата и што ја знам, да истеруваме правда и да стоиме во место толку години. Така што тоа е бил. За жал, се уште сме заробеници на минатото, констатираше председателот Стево Пендаровски во интервјуто за Трилинг на 30 јули. Вие велите, лакмусовиот тест за нашиот патриотизам не е како гледаме на минатото, тука како гледаме на сегашноста и на иднината на нашата македонска држава, јазик и нација. Има еден парадокс тука, Гораст, ако си го забележал. Ние на соседите им приговараме зошто не вовлекуваат во минатото и дебати за минатото, а зошто не гледаат на сегашноста и на иднината, а кога дома ќе се поведе дебата за нашето минато и кога ќе се слушне некој дисонантен глас кој не е во согласност со една прилично идеологизирана интерпретација на нашата историја, настанува пекол, хајка, обвинувања и така натаму. Значи, ние мораме да бидеме толерантни пред се кон луѓето кои мислат поинаку, кои поинаку гледаат на нашето минато. Она што не обединува е нашата заедничка држава, Република Северна Македонија сега, нашиот македонски јазик, кој го зборуваме, нели, и нашата нација, која според мене и она што сум работел и учел, главно од западна литература, е една млада нација. Млада нација, ако е за утеха на оние што се навредуваат од ваквата констатација, колку Словенија, да речеме. Мојот судир со некои доминантни мислења е што сум читал погрешни книги, или поинакви книги, погрешни не, сигурно. Така што треба да се отвориме, да дебатираме внатре, за да можеме да се носиме со предизвиците кои доаѓаат од надвор. Се има впечаток, и тоа се повеќе преовладува во јавноста, како се интензивира еден период разговорите Скопје и Софија, дека проблемот со Бугарија е многу потежок во однос на македонско-грчкиот спор, беше во однос на македонско-грчкиот спор за името. Вие, меѓу другото, велите, Крсте Петков Мисирков е бугарин, но очигледно тој зборувал за национален сепаратизам и затоа бил критикуван. Мотивите му биле јасни. За Гоце Делчев, велите, не може да се порекне неговото бугарско национално чувство, но дека треба да се земе во предвид колку тој се залага за земјата на која живел. Која е историската вистина или која е историската вистина која македонците или македонските граѓани треба да ја прифатат, а која е реалноста која треба да ја прифатат бугарските власти? Оно што ние од наша страна треба да го абсолвираме како тема е фактот дека во периодот на Отоманското царство целата таа мрежа на бугарски школи преку екзархијата во кој било образовано словенското население во Отоманското царство, нели, ја произвело бугарската национална свестка и тоа население. Но едновремено тоа население на таа провинција, Македонија, имало силно чувство кон својата земја, која
Patem Kažano bila multietnička zemlja. Tije živele jedan do drug, kako što znajeme, so Grci i so mnogu drugi narodi. I to su istorijski fakti koji ja sam gi čital, neli? I so tija fakti, od tija fakti ne znam zašto bi trebalo da begame. Posebnosta na makedonskata provincija se izrazuva vo toj politički identitet za koji što se zalagali i Goce Delčev i останатите дејци на внатрешната македонска револуционерна организација, а имено посебноста, политичкиот идентитет на отоманската провинција како посебна држава, а не како дел од Бугарија. Од тој политички идентитет со тек на време, особено после пропаста на Илинденското востание, Крсте Петков Мисирков ја пишува својата книга за македонските работи и на првата страница вели досега сме се велеле бугари, отсега ќе направиме собствена македонска нација за да ја спасиме ова последна европска провинција од европска провинција на Турција, на Отоманското царство, од поделба. Според мене, моите сваќања, тоа е толку едноставно и јасно. Се раѓа идејата на Мисирков за посебна македонска нација кај луѓе кои што биле јужносрбијанци. Таа идеја за Македонија е стара и присутна кај сите нас што живееме на оваа територија и се разбира, тоа се нашите куќи, тоа се нашите домови. И нема ништо по-логично од она мисла на Мисирков дека зашто ние не си направиме собствена македонска нација. Дали натаму национализмот доминира во земјите од регионот и тоа е причина и повод за билдање на рейтингот кај партиите, а меѓу граѓаните? Овие теми, сите што сме ги разрешиле во минатото, а ни земало толку време, проблемот на политичкиот систем и како тој да се прилагоди на фактот дека и втората поголемина етничка заедница, албанската, има очекувања од демократијата и има поинаква визија за Македонија од она што ние, мислиме. Проблемот со името, сето тоа беа и сега проблемот со Бугарија, сето тоа се непопуларни теми кои што ја држат земјата закована во место, не и даваат да се движи напред, меѓутоа се добиваат избори со таква политика. Никој не сака да истрча напред и секој се обидува да го начека на некакво национално предавство. Тоа најлесно се пренесува до срцата на луѓето, кои што обичните луѓе, кои што се борат секој ден за заработка и немаат нешто многу време да ги изучуваат, истражуваат проблемите. Чисто лукративниот момент да се дојде на власт е најбитниот и дека немаме многу демократски настроени луѓе. Демократијата во својата најдлабока суштина не е повеќе партии само, тоа е состојба на умот, на поединецот. Кога сме кај состојбата на умот, колку политичкиот клиентелизам и корупцијата го заробува политичкиот и обштествен ум кај луѓето? Национализмот корумпира. Значи, тоа е лесниот пат, не е тешкиот пат. Ги корумпира умовите на луѓето и играта со национализмот исто така е, според мене, еден вид корупција. Што се однесува до она другата корупција во смисла на утајување, крадење и така натаму, тоа само кажува колку не се развиени механизмите на контрола во обштеството.
Ono što mi kaže jedan od poranešnjih amerikanskih ambasadori, ovde je jedan razgovor za našite dve opštestva, veli, kaj vas nema odčetnost, ne responsibility, accountability. Livče hartija, što si zemal, koliko si potrošil, za što, kako i tako natam. Odčetnost vika kaj vas nema. I vistina, ako se pogledne, na razni nivoa ima jedno samovolje, pa i na najvisoko to nivo vlasta i opozicijata nikako da se dogovora da profunkcionira sistemotna kontrola. Znači, pogledajte, koji treba da go kontrolira, evo, sega SDSM vo ona sfera na zloupotrebi koja što je karakteristična za visokata politika. Pa opozicijskata partija treba da go kontrolira. Tako? Opozicijskata partija treba. Ама, опозицијската партија повторно одбива да стане дел од системот и нашето владе, значи да влезат во институциите и тука да се борат, нели, за контрола на власта, за истапување со алтернативни политики, тоа го одбегнуваат, се проширува јазот, системот не може да функционира успешно и секој си го чека својот ред да дојде и да стане апсолутна власт. Професор Марлевски, ви благодарам за гостувањето во емисијата. Благодарам за поканата. Почитувани гледачи, тоа беше Денко Марлевски, универзитетски професор, првиот министер за надворешни работи и екс-амбасадор во Обединетите нации. Гостин од Словенија, земја председавач со Европската Унија, неодамна организатор на Блецкиот самит Европска Унија Западен Балкан, во пресредпат на октомврискиот самит Западен Балкан Европската Унија. Мој соговорник во овој издание на Тривинке, Вања Вардијан, долгогодишен новинар и уредник во телевизија Словенија, кој честопати е на релација Лјубјана-Скопје. Што би било сега решението за конечно Северна Македонија да ги започне преговорите? Владата на Јанез Јанша искрено сака да се решава тоа прашање и главната агенда на председавање на Словенија и на владата на Јанез Јанша е Западен Балкан. Така да на врвот кој ќе се случи во октомври, тоа ќе биде на масата, али ако не може една Германија да влијае на Бугарија, како една Словенија може да влијае? И за тоа, али треба да се знае нешто. Значи, владата на Јанез Јанша, сведно што е десна влада, например, што се тиче Хрватска, до сега леви влади немаат од Словенија направено некој чекор напред да се реши проблем со Хрватска, со граница, со Шенген. Пошто е Јанша добар пријател со Пленковиќ, например, во ова време може да дојде до некој напредок, значи, на таја насока, значи, помеѓу Хрватска и Словенија, али да дојде да има Јанша и Словенија како председавачка на Европска Унија во овие 6 месеци таква моќ да може, значи, да влијае на тоа да Бугарска да ја скине блокадата, тоа нема да се случи сигурно. Оно што се наметнува како дилема е дали всушност лидерите од Западен Балкан стануваат свесни дека Европската Унија е се подалеку за земјите кандидати. Ние сме сведоци на неодамна подпишаниот договор и идејата за отворен Балкан. Да. Па тој отворен Балкан покажува дека, значи, све више е идејата да е Западен Балкан посебен пример и да може да има некои врсте на поврзување асиметрично со Европска Унија и како, а самиот Западен Балкан да биде некоја врста на Европска Унија. Значи, без граници, без царини и со, значи, отворени граници, транспорт да функционира. Така да мислам дека планови за флегување во Европска Унија се многу далеку, не само заради тоа што државите, например, како Србија, како Босна, како Македонија, како Албанија, не ги исполнуваат
условите, специјално на подраче на например, у Србија, на медиумите, на демократија, Македонија, Албанија, Босна, корупција. Така да, Европска унија не е заинтересирана такви држави да ја влезат, а специјално е проблем тоа се знае, државите на Бенелукс, Холандија, нема шанси на тоа да пристане да такви држави влезат во Европска унија. По другата страна, Германија сака тоа да се направи заради тоа да се стабилизира ситуацијата во Европска унија, али знаеме во Европска унија све се одлучува со консенс. Дали овие резерви кои владеат во Брисел во однос на земјите од Западен Балкан отвараат простор за своевидни нови жаришта, не само на политички план, туку и пошироко? Све е прашање на какви политичари ќе владеат во држави на Западен Балкан. Ако ќе владеат политичари кои не се на линија на корупција, они можат и без да влезат во Европска унија такви држави добро да функционираат. Али ние знаеме тренутно какви политичари се на власта, на пример у Србија. И али на пример председател на Србија Вучич, он се уште има како се вика потпора на Западот и очекуваат нешто да се реши со Косово, кога ќе видат дека тоа нема да се реши, полека и подршка на Вучич ќе се смалува од Западот и Србија како главна земја на Западен Балкан се уште е. Ако тука нешто ќе се промени, после може и во други држави дека работи ќе се менуваат. Словенија беше првата земја од поранешните југословенски републики која се приклучи на Европската унија пред речиси 18-17 години. Кои се бенефитите денес од членството на Словенија во Европската унија? Па ја мислам дека најголем бенефит е правна држава. Значи да е приватно лице, посамезник, да е заштитен од држава, да има да функционираат независни агенции. Значи, се едно кој е на власта, например, сега Јанша и сака да ги преземе некои институции, значи, толку јаки се тие институции да он веќе година и 4 месеци се труди некој да ги преземе, па не може. Многи мислат дека главна предност е економија. Јас можам да објаснам да так не е така. Например, Хрватска влезе у Европска унија, па сега е друга со најнизок БДП у Европска унија. Само Бугарија има понизок БДП. Значи Румунија која беше пред влекување Хрватска Европска унија, значи позади Хрватска не е. Значи не е толку важно ако политичари, ако систем е јак и не омогучува голема корупција, во тој систем и економија напредува. Ако има корупција, економија не напредува. Затоа и за Македонија јас мислам најважно е да се зацврстуваат што повише, значи институции на државата да функционираат независно, а да не се зависни толку од власта и кој е на власта. Денови ја прочитав дека Словенија од ковид фондовите на Европската унија ќе добија 12 милиарди евра. Како и зашто ќе бидат искористени овие средства? Да, вака е. По моите информации 10,5 милиарди у следните 4 години. Од тоа 6,5 милиарди се неповратни средства, значи тоа не се заемови, не се враќаат. Одлука на Европска унија е дека тие пари пред се треба да се трошат за еколошки проекти и за дигитализација. Проблем на Словенија е што нема пријавено толку такви проекти, више инфраструктурни проекти и за сега од Европска унија нашот нацрт не е уште потврден до крај, али се менува и кај нас се менува полека тој нацрт да иде више во таа насока. Тоа се големи пари, знаеме, али ако знаеме колку во време на ковид имат во Европска унија, значи штампано во наводници евра, така тоа не е таков проблем, значи многу пари има во сите држави на Европска унија, сега само е важно за што тие пари ќе се потрошат. Колега Вања Вардијан, ви имате потекло македонско, вашата мајка е македонка. Често сте ориентациони 2 до 3 пати во годината доаѓате во Скопје. Да. Гледате значителен
значителен прогрес на земјата? Па, тешко да се каже. Јас мислам дека, значи, Македонија после договор со Грција сведно и е сега полесно. Проблем е нормално дека сите емоционално тоа име не го прихвата, тоа е нормално. Али во некои тренутни околности, историски, географски, може треба понекогаш да се разбере дека треба нешто да се изгуби, нешто да се добие. Ако држава е стабилна, ако нема проблеми од, да кажам, од околни земји, добро сега има од Бугарија, тоа више се политички, а не безбедности проблем, значи таква држава може да функционира, полесно функционира економија и мислам дека само ако во Македонија на некој начин ќе постанат појаки институции и да се смани корупција, Македонија може брзо да напредува, оти народ е работен, кога македонски народ иде на запад, нема никаков проблем. У Лјубљана најдобри доктори се од Македонија. Значи, не е проблем у народ. Проблем е у тоа да не се краден толку колку се краде. И у Словенија има корупција, во Германија има, у Италија има корупција, али нема тако голема. Тоа ако ќе се искорени и народ ќе остане тука, народ е работен и потенцијали на Македонија се големи. Ви благодарам за гостувањето во емисијата и ви посакувам среќен пат. Хвала. Почитувани гледачи, тоа беше Вања Вардјан, долгогодишен новинар и уредник во телевизија Словенија. Почнува новата сезона на емисијата Трилинг. Во редакцијата немаме потреба да се пребројуваме, но конечно на Северна Македонија е потребен успешен попис, за да знаеме колку сме во државата, а колку пак се иселиле од земјата. Пред речиси 10 години оваа операција беше прекината среде попис, бидејќи тогашниот тандем Груевски и Ахмети не успеа докрај да ја реализираат оваа операција. Но според одредени денешни анализи, во земјава во моментот нема повеќе помеѓу 1.600.000 и 1.800.000 граѓани. Тетово важи за град кластер. Ке добиеме ли конечно јасна слика колку граѓани живеат во Република Северна Македонија? Или повторно може да се случи, наместо статистичка, да имаме политичка операција? Ова е вид на зграда кој што живите, е стамбена зграда, така? Добро. Изградба од прилика која година? Ах, да ги павикам стариве. Мислим 74. Ги следам препораките пред се. Јас сум вакцинирана веќе во јуни, ја примив втората доза на вакцина. Се чувствувам сигурна, бидејќи знам да се заштитам себе си. Слушам постојано што се зборува по медиумите, нормално само за себе лично си го слушам своето здравје, како реагирам, но пред се морам да ги пофалам граѓаните. Секој што ни отвори врата носи маска, држи дистанца од 2 метри, онака како што е возможно, нели? Така да нема потреба од страф, нема потреба од страф. Од сабајле наутро, пред да тргнат на терен, попишувачите имаат кратка средба со своите реонски инструктори, каде ги договараат активностите, што ќе ги преземат и ќе ги направат во текот на денот. Каде ќе одат, кои објекти ќе бидат попишани и од прилика каде ќе се движат во текот на денот, за да, ако има потреба, самиот реонски инструктор излезе на терен и му помогне на попишувачот. Откако ќе заврши попишувачот на терен, приквечер, пред да заврши комплетното попишување за дента, пак се сретнуваат тука и ги сумираат резултатите. Како е поминато, што е поминато, дали некаде се појавил проблем, за да другиот ден, ако има проблем, најдат соодветно решение. Имам добри значи, мониторинг, луѓе со мене, ете го Тони, тука ми е Владко, теренскиот инструктор, така да не е страшно. Секој телефонот јави се ако треба нешто. Тука. Имаш логистичка поддршка. Логистика позади мене топ.
Добар ден. Добар ден. Дали ќе се попишувате? Па да, нормално. Дали ќе им отворите врата на попишувачи? Не, не, не. Зошто? Па зашто ризик? Ризик. Од куча на куча се движеваме, така? Па ќе отворим, зашто да не отворим? Дали е потребен попис? Да, треба да има попис. За моето здравје? Не. Попис. Мора, треба да биде. No comment. Потребен е. Треба да се знае кој што, како. Не знам македонски. Станува збор значи за можноста некој домаќинство се попише на својот мајчин јазик. Имаме неколку такви домаќинства што во наредниот период и тоа ќе им биде овозможен. Бојкот класичен на пописот до сега никој ни нема пријавен од попишувачите. Како ќе се евидентираат граѓаните кои живеат во Тетово, со седиште во Тетово, а повеќе од една година не се во овој град? Секој оној кој престојува во странство повеќе од една година должен е да се само попиша. Тоа е најдобриот начин за давање на податоци. Меѓутоа, ако сега, во овој период, додека трае пописот во државата, тие луѓе се овде, например, во нивното место на живење, во Тетово или без разлика во некое друго место во државата, можат да дадат податоци за себе и од овде. Меѓутоа, ќе се евидентира, односно, ќе бидат прашани колку долго се овде, зошто се дојдени, и тие престои кратки, кога доаѓаат нашите селеници за празници, за одмори, за посети на своите роднини, тие не се сметаат за прекин во нивниот престој во странство. Така што тие ќе се евидентираат како наши селеници кои престојуваат повеќе од една година во странство. Па според начинот на кој што оваа година се спроведува пописот, нели самиот систем кој што е изработен за извршување на оваа операција статистичка која што, се надевам дека ќе можеме конечно во Тетово да дознаеме колку луѓе живеат постојано, колку се иселуваат и колку се враќаат на моменти, но ние нели половина година, година дена. Во минатото не беше тоа така. Значи, касниме со пописот 20 години. Тоа е веќе еден голем проблем, посебно за Тетово кој што е град со голема населеност. Пописот е од исклучителна важност току добивањето на развојна економско-социјална слика за земјата. Каква демографска слика ќе добиеме на следниот попис, ја прашувам деканката на Штудовиот университет, Харие Абази. Господи Абази, ќе добиеме ли јасна слика од престојниот попис? И каква би била таа? Имајќи во предвид дека населението во Северна Македонија старее. Секако, една од најбитните компоненти која што представува и за анализа на податоците најпрвично, а па исто така и пресликување на ситуацијата е бројката на населението. Така да, со имање значи по увид која е вистинската бројка и со резултатите од попис, ќе се значи обноват сите анализи и податоци кои што ќе имаат влијание посебно во социјално-економскиот аспект. Најпрвин во тој аспект би го разгледале концептот на сиромаштијата. Значи, поделбата и бројот на населението би биле во сооднос со сите потребни социјални пакети кои што ќе треба да се дадат за поддршка на таа структура на населението. Друго што е битно, освен старење на населението, исто така и заминување од Република Северна Македонија, што значи дека имаме brain drain и до некаде, и не мора да значи да е само brain drain, туку до некаде и работната сила. Значи, како така, ние зборуваме за значи вработеност и невработеност, а всушност може да дојдеме до снемање на физичка работна сила. Што се однесува до потрошувачката, пошто све значи сведува до економскиот раст, тука имаме потрошувачка која би била намалена од страна на граѓаните, доколку ние имаме намалување на бројката на население. Речи си 22 децени Македонија нема спроведено попис, а во овој период, како што и вие споменавте, перманентно граѓаните се иселуваат, населението старе.
Може да не исплашат бројките дека сме помалку од 2 милиони? Не би требало да не застрашува бројката, туку важно е информацијата да биде, така да кажеме, апдейтирана со последните, значи, да биде евидентирана со последните, така да кажеме, податоци, кои што би ги исполниле сите параметри. Значи, веројатно тоа би било промена на процентот на вработени и невработени, пер капита, ние зборуваме во многу индикатори пер капита, значи и тие како стапки би се промениле. Некогаш сите показатели кои што се дадени како индекси, сметам дека треба да се, така да кажеме, уште еднаш пресметат, за да би идемо во конкретно издание. Последно, најпоследно што е можно издание. Во однос на процентот на етничка припадност, тоа веројатно не би требало да биде нешто со акцент, бидејќи како структура може да сметаме дека развојот бил паралелен. Туку сметам дека промената би била во однос на старост. Значи, младите да ја испуштиле земјата, а пак да останало, така да кажеме, по старите генерации да заостанале во земја. И благодарам за разговорот. Септември е месецот кога стартуваше учебната година. После година и половина, учениците се вратија во училишните клупи со физичко присуство. Меѓу учениците, но и меѓу родителите, постои и негодување. Деловнев сметаа дека овој концепт може да произведе нов кластер на заразени од COVID-19. Од друга страна, Министерката за образование во интервју за емисијата Трилинг, Мила Царовска, тврди дека надлежните целосно и внимателно ја следат епидемиолошката состојба. Доколку дојде до влошување на состојбата, може да дојде повторно и до промена на концептот, односно враќање на онлайн наставата. Еве го интервјуто кое го направив со Министерката за образование Игор Стојанов. Мислам дека како образовен систем треба да сме и срекни што оваа пандемија ни наметна нова динамика на развој во образование и не помести многу побрзо кон дигитализација која што со години каскаше во нашата земја за разлика од земјите во регионот кои што со многу побрза забрзана динамика го дигитализираа процесот. Јас сум сигурна дека најголем дел од наставниот кадар пред 2 години ако им кажавте дека ќе успеат да држат на национална платформа дигитална настава без проблем цела учебна година ќе ви речеа дека тоа е невозможно во наредните 20. Но видовме дека за само 2 месеци успеаа да се спремат и да цела година распоред ги држат предавањата онлайн. Но секако, не може онлайн наставата да биде замена во цело за физичката настава. Но сепак, мислам дека успеавме да покажеме и да се носиме со предизвиците, од една страна да го задржиме континуитетот на настава, од друга страна, немавме ниту една, ниту еден позитивен случај на COVID во училиштата минатата учебна година, а 40% од учениците одеа со физичко присуство. Се плашите ли од можна појава на нови зарази сега внатре во училиштата, со оглед на тоа дека предпоставувам дека ако такво нешто непосакувано се случи, ќе бидете често предмет на критика и напад, и дали може би тоа ќе предизвика влијание на предстојните избори, може би, ова година? Стравот кај сите нас е присутен од самата состојба во која што светот се наоѓа. Но стравот не смееме да дозволиме да не пасивизира и да не превземаме чекори кои што се во интерес на децата. Затоа што и ОЕЦД, и УНИЦЕФ, сите светски меѓународни организации и финансиски велат дека единствено место на ученикот, каде што тој соодветно добива знаење, но исто така има и социализација и грижа за менталното здравје, е училиштето. По највисок ученички интерес или студентски интерес е ученикот и студентот да се во клупите. Во јуни ги донесовме сценаријата, го спремивме системот за сите три сценарија. Преку еден ден ние можеме да се префрлиме веднаш да се биде онлайн и така да продолжи да функционира се додека условите го налагаат тоа. Но велам, почнавме со физичко присуство, секако со дозвола на Комисијата за заразни и сега дневно ја следиме состојбата.
Она кое што ќе ни биде индикатор е секако промена на епидемиолошката состојба или одредени позитивни случаи и интерна трансмисија во дадени школи. Ако треба да го промениме моделот, во интерес на сите ќе биде во тој момент и тоа и ќе го направиме. Но значено е дека после година и пол училиштата во целост се отворија, учениците се вратија во училиште. Затоа што кога учениците се дома, не толку дали ќе го стекнат или нема да го стекнат знаењето, колку што ние видовме дека се пасивизираат и го губат дел од својот потенцијал, но и амбиција дека треба да постигнат нешто. Ги изгубија очекувањата за себе. Голем дел од рейтингот носи образование и здравство. Што мислите колку вашите постапки може да влијат на рейтингот на генерално на целата влада, бидејќи нели појава на нова зараза во училиштето ќе значи и директен напад врз вас? Сите ние сме политичари, но пред се водиме државни институции и сме платени од јавни пари. Не не плаќаат граѓаните за да го билдаме рейтингот на владата, ниту личниот рейтинг, туку не плаќаат да менаджираме со тешки ситуации и да носиме одлуки во највисок интерес на државата. Со оглед на тоа што не Министерството за образование, туку целата меѓународна јавност, сите развиени земји препорачуваат одговорно по протоколи на образование со физичко присуство, тие постапки ги превземавме затоа што ги сметаме за одговорни и заради тоа што ги сметаме за одлуки кои што се правилни и кои што ќе донесат позитивни резултати за еднината на државата. Долго време се говореше за учебниците по историја, за дигитализацијата, бевте често предмет на напади. Денес се помалку слушаме напади или воопшто дебати на тие теми. Дали се решени проблемите или едноставно станува збор за политичко примирие? Историја е научна дисциплина која што останува и е потребна за секој ученик да ги има информациите. Дури ако видите, ако порано во програмите нашата национална историја се учела во пето одделение, ние во новата концепција спуштивме во четврто одделение. Уште порано нашите деца да се запознаат со фактите, аргументите кои што се значени за нашиот идентитет. Но парадигмата на учење мораме да ја смениме. Мора нашите деца да практикуваат, да експериментираат, да истражуваат, за да тоа што ќе го научат понатаму може и да го аплицираат во нивниот живот, да се справуваат со предизвици, со проблеми. Ако ги прочитате извештаите на Светска банка, вели за од сега, оние ученици што ни се во училиште, кога ќе стигнат да бидат на пазар на труд, ние не може да ги замислиме работните места на кои што ќе работат. Треба да ги научите учениците да учат и друга работа да имате пристап до дигитални алатки и на дигитални вештини да ги научите за да може да се справат со новите предизвици. И токму тоа го прави новата концепција. Не се уништува идентитет, не се исклучуваат научни дисциплини, напротив, се интегрираат за да кога ќе чита природни науки, сите, и физика, и хемија, и биологија, тој предмет или таа тема е разгледа од сите научни дисциплини и на крајот да тоа знаење му биде апликативно понатаму во животот. И благодарам на разговорот. Благодарам. Ова беше првото издание на емисијата Трилинг во новата сезона. Освен на актуелните домашни теми, екипата на Трилинг во наредниот период ќе се освени и на регионалните теми. Контрасти, компарации, разлики, паралели. Каде се делот земјите кои веќе се членки на Европската Унија и НАТО, а каде е Македонија? Кога и како може реално да се очекува Северна Македонија да ги отпочне преговорите со Европската Унија, имајќи го во предвид спорот кој тлее подолг период со источниот сосед Бугарија? Се гледаме повторно за 7 дена во исто време, петок, 20 часот и 45 минути на телевизија 24. Инаку ТВ магазинот Трилинг се реемитува на и на регионалните телевизии ширум Македонија. Довидување.